Уште една улица во Мокриево ќе добие асфалтен слој. Наредната недела треба да започне асфалтирањето на земјениот пат кој е долг 160 метри. Според градоначалникот Блажо Велков, ова е еден од позначајните, но и ретките проекти кои останаа нереализирани во ова село. Интензивно се работи и на асфалтирање на улици во другите населени места, а за нивно реализирање обезбедени се средства од буџетот на општина Ново Село. Вкупната инвестиција чини 8 милиони денари. Програмата за асфалтирање на улици е завршена веќе во населените места Сушица, каде што асфалтиравме една улица во должина од 180 метри, понатаму во Зубово асфалтиравме две улици од по 100 метри, асфалтиравме улица во Самуилово во должина од 250 метри. Сега сме во моментот, вршиме земјени работи и подготовка на улица за асфалтирање во населеното место Колешино со должина од 200 метри и ширина од 4 метри. Откога ќе завршиме улицата во Колешино, веќе наредната недела започнуваме со земјените работи и подготовка на улицата за асфалтирање во населеното место Мокриево. А улицата ќе завршиме во рок од 10 дена. Во буџетот на општина Ново Село предвидено е подобрување на патната инфраструктура. Освен во Мокриево ќе се асфалтираат и улици во другите населени места, а ќе се реализираат и проекти со кои ќе се подобрат условите за живот на местното население.